Интензивно се реализира проектот Штип без скал, што предвидува поставување на асфалт на сите улици и нивни краци во општината. Денеска механизацијата се најде во населбата Балканска. Денес сме во населба Балканска. Овде неколку пристапни улици ќе бидат изасфалтирани во вкупна вредност од 1,6 милиони денари од буџетот на Општина Штип. Освен ова, за оваа населба е предвидено и следново. За истата населба, по завршувањето со овие активности, се предвидува и еден парк со детски реквизити како потреба на овдешното население. Согласно планот, утре машините ќе се најдат во неколку населби и села во Штипско. Во населба Караорман, во село Драгоево, во село Долани, кои што се предвидени за асфалтирање.